Денес на пријам кај градоначалникот Иван Јорданов беа дел од дечињата од Центарот за балетска уметност Арабеска. Поводот за денешната посета беше успехот кој го постигна на интернационалниот надпревар. Младите таленти, под менторство на Елизабета Колевска, ги постигнаа следните успеси. Лина Панева, второ и шесто место, модерен и класичен балет. Вања Кочубова и Сонја Коцева, прво место, дуо класичен. Матеја Шекеринова, прво и четврто место, две класични сола. Маја Митрова, второ место, класичен балет. Леона Пуздерлиска, трето место, класичен балет. Клара Бојаджиева, второ место, класичен балет. Лана Гьошева, трето место, отворена категорија. Локалната самоуправа, на чело со градоначалникот Иван Јорданов, секогаш ќе дава поддршка на нашите млади таленти, кои преку своите успеси го афирмираат градот и се негови амбасадори.